Почитувани гледачи, одиме понатаму со емисијава. На мое огромно задоволство, во студиово имам две дечиња, братче и сестриче, со македонски и струмички корени. Веднаш до мене оваа прекрасна млада дама се вика Полина, така? И веднаш до неа Ѓорги. Од кал да е, Ѓорги да е, нели така викаме во Струмица. Добар ден и добре дојдовте во нашево студио. Добар ден. Ѓорги и Полина или Полина и Ѓорги имаат презиме какво? Маказлиев. Мака? Маказлиеви. Маказлиеви. Да. Ѓорги и Полина, или Полина и Ѓорги, почитувани гледачи, живеат и родени се во Англија, во непосредна близина на градот Бирмингем. Бирмингем, да. Така. И јас, многу ме интересира како вашето презиме го изговараат англичани. Тешко ли им е? Да, многу смешно, како кажа. Смешно е, да? Да, многу, да. Не знам како кажи така, и јас сум там срам, многу срам ме, така што кажа. Да, не знам како да кажа. Малку тешко, ама. Малку е тешко? Да. Ама полека, полека ќе се навикнат, така? Да. Во училиштето е полесно, претпоставувам. Полина има колку години? 11. 11 години, а Ѓорги? Јас 15 и пол. 15 и пол години. Добро. Претпоставувам, Ѓорги за Полина и Полина за Ѓорги мисли се најубаво, така? Да. Вие сте добри братче и сестричка, не се карате дома? И така, и така, малку. Малку. Малку? Да. На која тема најчесто се карате? Зошто најчесто се карате? Полина, многу лошо мене. Ама јас сум добро, јас сум добро, Полина, малку лошо. Сака шиц, Ама Полина истото тоа ќе го кажа за тебе. Да. Јас сум многу добра, ама Ѓорги е малку лош. Така ли е, Полина? Да. Да, добро. Е, сега, она што ме интересира, родени сте во Англија, во близината на Бирмингем, како се вика градот? Кај што? Кидеминстер. Добро, прв пат слушам, не е страшно. Но, реков, корените ви се струмички, македонски. Како се чувствувате? Како македонци? Да, како македонци. Така. Да. Се гордеете со тоа дека сте македонци? Да, многу. Да. Сакам многу Македонија и сакам да кажам, јас сум од Македонија и нема срам. Не. Зошто да имаш срам од Македонија? Да. Там Англија има македонски срам, не. И јас сум горд. Да, горд, така, да. Така. Истото важи и за Полина, така ли? Да. Браво! Убаво е тоа да се слушне. А што велат во Англија за Македонија? Знаат ли за Македонија? Не, не. Мислам не, ама јас и Ѓорги кажи на грарките Македонија и после грарките кажи на мајка и татко и така. Значи се чудат, не знаат ни кај е, така? Јас кажам, јас сум од Македонија и после таа каже, дека Македонија? Кај е тоа Македонија? Да, јас кажам, ти живееш in Europe и ти не знаеш дека Македонија. И малку срам ме, така, не знам. Да, нема што вие да се срамувате, тие треба да се срамуваат што не чуле за Македонија. Така ли е? И јас сум кажу, зошто ти не зна? Ти живее тука Европа и ти... Земи географска карта, земи книги, чити. Така. Така е, така. Како вие знаете, како ние знаеме за Англија, а тие не знаат за Македонија. Добро. Колку често доаѓате во Македонија? Секој години. Секоја година? Да, ама годината од тука и не одиме. Само една година не дојдовте, инаку секоја година. Да. Одиме тука сето лето. Секое лето. И Christmas time дојдеме тука, да. Добро. И така, да, because сета фамилија тука. И немаме фамилија таму Англија. Си ја сакате Македонија, се чувствувате македонци, всушност и вие сте македонци, меѓутоа, тоа гледачите може да го забележат, имате проблем со македонскиот јазик. Да, да. Зошто е тоа така? Дека многу живее на Англија, ама сака да учи, ама малку тешко. Сакаш да го учиш, ама нема кај да го учиш англискиот јазик. Англија там многу фокус on англиски и германски или француски. Така. Там учиме само така. И јас сакам да учам македонски, ама има многу, многу тешко да учиш македонски, има многу тестови, има многу да учам и после има едно школа, учиш македонски Лондон, па јас сум многу далеку, 2 сати там и многу тешко да учиш. Јас, Значи, во вашето место или во Бирмингем не постојат училишта на македонски или учители кои ги учат нашите деца на македонски, нели? Да. Вие мора да патувате за Лондон. Таму има, ама неизводливо е тоа заради тоа што Лондон е далеку и останува да учите дома, од мама и тато. Да, учиме со мама и тато, ама мама и тато многу во работа и после нема време. Немат многу време. Навечер кога ќе се видите, малку зборувате македонски, но во текот на целиот ден зборувате англиски, заради тоа е тој проблем. Школа, там зборам англиски, јас сум одвикнат да зборам англиски са школата. Така, да. Добро. Ама со текот на времето јас се надевам дека ќе научите повеќе и дека нашиот следен разговор, а ќе направиме следен разговор до година или после 2 години, за некои нови успеси ваши, а за успесите ќе зборуваме сега. Е, сега, кога зборуваме за успесите, она што треба да го знаат гледачите е дека Полина е гимнастичарка и многу добро игра по музика. Да. Од каде, Полина, таа љубов кон гимнастиката? Зошто гимнастичарка? Јас маленко, јас одам на школата и после јас видам на школата, јас многу сакам гимнастика и после јас кажам на мама и тато, јас сакам да одам на гимнастика, да иглам. И после мама и тато кажи добро, после јас бидам там за 5 или 6 години там. И јас бидам и многу добро там. И после јас сакам, за мои години, јас сакам да бидам гимнастика. Браво. Еден и после сите да знае, и јас сакам така. Супер, супер. Она што го слушнав јас за тебе, дека Полина има, ама, многу награди, многу дипломи за гимнастиката, така е? Во гимнастиката, така? Да. Се натпреваруваш само во твојот град или одиш во други градови во Англија? Мој град. И во други градови, така? Да. И секогаш си меѓу најдобрите, така? Да. Први, втори места, трети места, така? Да. Има медали? Да. Колку медали имаш дома? Мислам четири или пет. Четири или пет медали? Да. На ниво на Англија? Да. Браво! Во твојата категорија, значи за таа твоја возраст, Да. до 11 години. И добро, кој од тие справи најмногу ти се допаѓа? Каде си најдобра? На партер, на карики, на вратило? На карик. На карики? Да. Така? Да. Супер, а на греда? И таа многу добро за мене, да, јас И на сакам греда си добра. Да. Браво! Во Македонија на времето имаше гимнастика, имаше и во Струмица многу гимнастичари, но сега ги нема. Кои се твоите желби на полето на гимнастиката? Да станеш, да кажеме, што, репрезентативка на Македонија? Мислам за Македонија сакам. Да се натпреваруваш? Да, така. Браво. И да донесеш прв медал на Македонија во гимнастика. Да. Полина Маказлиева. И сите ќе се гордееме и ќе аплаудираме. Да. Да. Супер, добро. Освен тоа што си гимнастичарка, ти многу добро играш, така? Да. Од каде таа љубов? Мама ли добро игра или тато добро игра? Со срце јас иглам. Јас видам други деца игли и после јас сум учудена, јас кажи, вау, јас сакам да правим така. И после јас гледам на интернет како, и после јас правим само, и после така јас сакам секој ден да прави така. Браво, секој ден си играш дома, Да. така? Да. И затоа си така слабичка, нели? Затоа што трошиш многу енергија и на гимнастика, нели, и во играње, ама тоа е добро, тоа е здраво, нели? Да. И претпоставувам, дома е многу весело. Секогаш се слуша музика и Полина игра, така? Да. Ти си правиш свои кореографии, Да. така? Браво. И што велат мама и тато на твоето играње? Мама и тато кажи, јас сум добро и кажи да прави таа секој ден и не да престани. Да не престанеш, да играш секој ден, имаш поддршка и од мама и тато, бидејќи на твоето играње и тие се весели, така ли е? Добро ли игра? Да, ама многу, многу досадна. Секој ден игра. Е, сега досадна. Јас спијам и после музика слушам, кажи: „А, Полина пак игра.“ Секој ден игра. Нека игра. Ама многу убава игра. Многу убаво игра. Така кажи, признај нешто дека Полина не е лоше, дека добро игра. Супер, Полина. Е, сега, кога утре, задутре Полина ќе порасне, ќе биде танчерка или гимнастичарка? Гимнастика, ама јас иглам со гимнастика. Дека иглам и гимнастика правам. Аха, мешано, така. Тоа има на партер, се прават некакви фигури таму и по музика тоа се прави, така? Акробат, да. Добро, ама кога ќе пораснеш, кога ќе станеш голема? Јас сакам да бидам адвокат. Опа! Полина сака да биде адвокат. Одлично. Оти од играње не се живее вечно, нели, од гимнастика не се живее вечно, треба да си има некое сериозно занимање. Браво за одлуката. Јас ти посакувам да станеш навистина адвокат, и тоа добар адвокат, тоа е добро платена професија. Супер. Ајде малку со Ѓорги да поразговараме. Ај. Ѓорги, и ти имаш две љубови, да, како и Полина. Кои се тие? Со, сакам да глумам. И да глумаш? Да. Добро. Филми и сакам да играм фудбал. Фудбал играм многу. Ајде. Да. Е, сега да откриеме. Од каде таа љубов за глумата? Јас го знам, татко ти Шпире не беше глумец. Нема такви афинитети, такви таленти. Не, ама така јас талент, мама и тато кажи јас имам. И јас одам да пробам глумам, така едно филм има. Јас одам и сите кажи јас многу добро глумам, јас сум многу добро филмови, така. И јас кажам, добро, сега глумам, 'cause јас сакам да глумам, јас срче сакам да глумам. И после така филмови правам, шорт филмови, театар, така правам. И многу убаво сакам. Браво, браво. Така. А како стана фудбалер? Са фудбалер, јас со тато по 2 години гледаме Македонија игра фудбал. Да? И јас каже, е, јас сакам да играм со Македонија, јас сакам многу Македонија. Кај гледавте? На телевизија? Телевизија, да, да. Со Италија, со Македонија, Италија, со Македонија 2 голи. Да, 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 два гола, така е. Да, да. И јас кажам, јас сакам да играм со Македонија, јас сакам многу Македонија, сакам да репрезент Сакаш да бидеш репрезентативец на Македонија. Да, така, да. Значи, втор Горан Пандев. Да, да. Така ли? Да, браво. Така. И јас каже, од там, јас сакам да играм фудбал и са играм фудбал, тренирам, одам теретана, вежбам, вежбам, играм и сакам да бидам фудбалер, така. Супер. Да. И на која позиција играш? Лефт, лева страна. Да, лева страна, всичко там. И лев бек. Лев бек, лефт и лева полутка, лево крило. Да, да. Тоа значи играш со која нога? Лево. Лева нога. Е, тоа се ценети фудбалери кои играат со лева нога. Знам. И како ти оди со фудбалот? Сега добро, тука тренирам со беласица. Браво, за да не изгубиш време, нели? Да, тука, и тука вежбам теретана тука. И да, са добро, имам ново сизон са, одам Англија и да, многу, многу фудбал са, да. И кога беше овде меѓу фудбалерите на Беласица, што велат струмичани, добар фудбалер си? Да, кажи, јас сум добро, ама там деци, 18, 17 години. А, да, ти си малечок за нив, ти си 15. Ама кажи, уште прави што ти правиш, уште работи, и после 2 години, 1 година, ти си така, добро, то, Супер. Така. Така. Значи, талентот го имаш, да. Талентот го имаш. Ама време да покаже. Треба време, треба вежбање, треба тренирање, треба одење во теретана да се добие на сила. Да. И се надевам дека твоите соништа ќе се исполнат и дека еден ден ќе станеш репрезентативец на Македонија. Јас би сакал сепак да бидеш лево крило, за да бидеш во напад, за да даваш голови, ако си лев бек. Да, знам, знам. Тешко се даваат голови, така? Да, добро. Многу тешко. Е, сега, ако треба да избираш глумец или фудбалер? Са фудбалер. Фудбалер? Фудбалер, ама уште глумам, ама са со глумата не многу правам са. Са Сакам многу фудбал, така, фудбал, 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 така. Фудбал, само фудбал, а? Моја глава, фудбал, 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 така. Добро, ти си, живееш во земјата од каде потекнува фудбалот, значи од Англија потекнува фудбалот. И јас се надевам Англија ќе ти овозможи да ги научиш тајните на фудбалот. Меѓутоа и глумата е убава работа. Да, знам, знам. Во колку филмови имаш играно? Четири. Во четири филмови, и тоа професионални филмови, така? Да. Играш дете, се разбира. Да, маленко дете, да. И мама, и тато, пешка, пешка, така, како домашни, не многу во там, така. Така. Значи, играш во различни филмови со различни тематики, каде што има семејно насилство, филмови кои се занимаваат со некои други теми. Така, да. И ти го играш детето таму. Јас видов некои секвенци, ќе видат и гледачите на крајот од овој разговор, дека Ѓорѓе е добар глумец. Фала, да. И знаеш што? Ти за две-три години веќе, сум слушнал дека секаде во светот женските сакаат или фудбалери или глумци. Или, да, знам. Така? Да. Имаш ли идол во фудбалот, имаш ли идол во филмот? Не знам. Бред Пит. Бред, да, знам. Како кој сакаш да станеш глумец? Океј, глумец сакам, ти знаеш Џим Кери? Да? Џим Кери сакам. Сакам смешно, сакаш во комедии да играш? Да, смешно сакам. Така? И фудбалер. Како фудбалер, како кој? Имам две. Имам еден од Македонци, знаеш, Горан Попов. Горан Попов? Да. Не Горан Пандев? Не, Горан Попов. Горан Попов, добро. Горан Попов сакам многу и, исто струмичанец. Да, знам. Исто струмичанец, така? Да. Јас едно пат тренирам со Горан Попов. Навистина? Да, да, јас, мојот тато знае Горан Попов многу добро играч, многу добро Горан Попов и Марсело. Знае Марсело, а, многу добро. Од Реал Мадрид, така? Да, многу добро. Ама како сега избра фудбалер од Реал Мадрид кога навива за Челзи? Пред да влеземе во студиото ми призна ти навива за Челзи. Знам, Челси сакам така, јас сакам Челси, сите играчи там. Ама кој јас најсакам, кој јас гледам, ајдол, така, што јас гледам, Марсело и Попов гледам, така. Браво. И така. Ама Челси гледам како тим, така гледам. Ќе биде ли Челси прва годинава? Да, да. Мислам, не. Мислам, да. А, да? Да, мислам, ама Ливерпул добро таа година. Ливерпул. Ливерпул или Челси, мислам. Да. А Манчестер Сити? Така, така. Така, така. Така, така. Кевин Де Брујн са. Така. Бидејќи тебе те прашав и ти ми одговори, сепак призна дека Полина многу добро игра. Сега Полина ќе ја прашам дали Бато е добар фудбалер? Да. Да? Да. И добар глумец? Да, многу. Е, гледаш? Многу. Многу повеќе пофалби има Полина за тебе, отколку ти за Полина. И секој ден Горки со фудбал, јас кажам, само еден ден им, само не. И Горки кажи, ама јас сакам, јас го одам за на фудбал. И јас кажам, оф, добро. И секој ден прави фудбал, секој ден вежби. Браво, браво, Полина секој ден игра. Но она што слушнав за вас, освен тоа што сте добри, Полина во гимнастиката и во играњето, и во танчерството, и ти во фудбалот и во глумата, вие сте и многу добри ученици. Да. Така? Учиме, учиме. Какви се оценките во Англија? Од 1 до 5 како овде? Тука 5, да, Англија А ѕвезда, А ѕвезда, А, Б, К и А ѕвезда најдобро и Д, О, не, О, Д, Д, О, најлошо. Најлошо. Многу лошо, да. И ти само А имаш, така? Да, А ѕвезда, да, и Полина многу добра, А ѕвезда. Браво! Да, учиме, учиме дома, 2 сати учиме секој ден. Со, дојдеме дома, јадеме и после учиме 2 сати, и после јас одам тренирам фудбал, Полина оди да играш, и после спиеме. Супер. Јас многу се гордеам со вас. Еј, фала. Браво. Особено се гордеам што вашиот татко ми е добар пријател, вашата тетка Ксенија Маказлиева ми е добра пријателка, ние растевме како деца овде струмичани, многу се радувам кога, еве, излегуваат вакви деца со наши корени, толку напредни, толку кои учат и кои се напредни и во гимнастиката, и во играњето, во фудбалот, во глумата. Јас сепак се надевам дека Ѓорѓе ќе го видиме на телевизија во некој добар филм. И јас ќе покажам со прст: „Е, го гледаш ли овој глумац? Јас го знам, сум се поздравил со него.“ Да. Или ќе гледам некој дерби, фудбалски натпревар во Лигата на шампионите и Ѓорги ќе игра, јас ќе кажам: „Е, тој фудбалер го знаеш и тој ми е пријател, го знам.“ Исто тоа важи за Полина. Супер. Добро, драги дечиња, јас ви благодарам на разговорот. Ви посакувам уште многу, многу успеси во вашите животи, многу успех во градењето на кариерите утре, задутре. Останете ми добри, здрави и живи и до година пак да се видиме. Ај, фала многу. Чао. Ајде. Чао. Ајде.